Под насловот La Nuova Dolce Vita, Ферари го представи својот нов модел Рома. Сакајќи да ја зачува мистериозноста, тие не објавија многу податоци за него, како ниту едно видео. Сепак не можеа да се воздржат и како национална гордост лично му го представија на претседателот на Италија, господинот Серџо Матарела. Затоа и снимката што ја гледате пристигна од неговата прес-служба, а не од Ферари како што би очекувале. Овој петти по ред годинава нов модел на Ферари го задвижува осумцилиндричен напред поставен турбомотор. Тој од својата зафатнина од 3855 кубни сантиметри истиснува само 620 коњски сили, што е во склад со слоганот за слаткиот живот под кој куќата од Маранело го лансираше. Има препознатлив стил, изведен во современ приказ на безгрижниот и угоден начин на живот на кој Ферари во ретро расположение се повикува како карактеристика на Рим во 50-тите и 60-тите години на минатиот век. Моделот сепак нема ништо заедничко со тоа време, освен може купе конфигурацијата со две нормални седишта напред и уште две назад, кои освен за украс не може да служат за ништо. Од 0 до 100 километри на час забрзува за 3,4, а до 200 за 9,3 секунди, додека максималната брзина му е 320 километри на час. За пренос на силата на задните тркала се грижи осумстепен менувач со две спојки, презеден од SF90 Страдале. Цената и плановите за негово производство не се објавени.